Заедно со премиерот, практично делегација која што ја предводи премиерот е на годишните средби на ЕБОР, кои што се одржуваат тука во Сараево. Ова е одлична можност да зборуваме за тековната соработка, но и за идните можности за соработка, идната поддршка за соработка на земјата која што треба да ја даде ЕБОР. Јас би ја искористил оваа прилика да најавам дека очекуваме до крајот на месецов Европската банка за обнова и развој да ја одобри новата стратегија за соработка со Северна Македонија. Таа ќе биде во периодот 2019-2024 година. Во неа ќе се поддржат бројни проекти кои што ќе значат подобра инфраструктура и подобрување на условите на живот за граѓаните, а практично ќе се базираат на три главни приоритети, а тоа се поддршка на конкурентноста на претпријатијата, исто така поддршка за вработување на младите, на жените и на населението во недоволно развиените подрачја. Вториот приоритет е подобро регионално поврзување и пред се поддршка за интеграцијата во Европската Унија. Тука се главно проекти кои што се во транспортниот сектор, значи поддршка на изградба на транспортната инфраструктура и третиот приоритет е поддршка за развој на зелена економија и одржливи извори на енергија, кои што ќе треба да помогнат земјата да оди напред во овие области.